Одложено и денешното ручиште за случајот Ласкарци, откако виштото лице Зекирија Зекири, поради здравствени причини, не се појави во судница. Ова е второ одложување откако предвадена, виштакот Зекири, без најава, исто така не се појави на тогашното ручиште. А неговите колеги од тимот што го изготви супервештачењето, го известила судот дека тој има нарушена здравствена состојба и дека предвадена, има лупат за болнички испитувања. Судијката Дијана Груевска-Илиевска тогаш најави дека ќе бара писмен доказ, односно медицинска документација, за да го оправда отсуството на Зекири. Имено станува збор за виштак, кој обвинителот од Основното јавно обвинителство Дарко Јакимовски го избра да одговара на неговите прашања. На предходното ручиште, предвадена, требало да се премине кон завршните поенти со прашањата. Јакимовски на ручиштето предвадена не се согласи да испитува некој од другите присутни вештаци од тимот за супервештачењето. Судијката тогаш посочи дека ќе се почека виштакот да оздрави и дека доколку тоа не се случи до денеска, ќе се одложи и денешното ручиште. Меѓутоа, доколку и наследното ручиште закажано за 16 февруари, тој не се појави. Судењето ќе продолжи со испитување на некој друг од тимот вештаци. Инаку автобуската несреќа за која се однесува овој судски процес се случи пред 4 години на 13 февруари, во која животот го загубија 16 лица, а 37 беа повредени. Додека пак обвинети за несреќата се 6 лица, возачот Мануил Трифуновски, собственикот на Дурмо Турс Дурмиш Белули и одговорниот за транспорт во фирмата Римзи Мифтари, кои се товарат за сторени тешки дела против безбедноста на луѓето и имотот во сообраќајот, и тројца вработени во станицата за технички преглед, кои пак се товарат за соучество во истото дело.